Останал до крајот на својот живот, молејки му се на Бога, гладувал, коленичел, пролевал топли солзи, беседејки со Бога и дење и ноќе. Пришед на место идеже, бее му уготовано од Бога, в месте глаголем Сарандопор и ту пребис в салета живота своего. Подвигом добрим подвзаше. Кога наближило времето на неговата смрт, се вели во житието, тогаш по Божја волја, пришле два човека од планината кај него, преподобниот Јоаким се помолил за ловџиите и ги посоветувал да поминат по друг пат, и така направиле многу богат лов. По известно време тие луѓе пак дошле кај преподобниот, но го нашле мртов. Го погребале неговото тело до пештерата и редовно го посетувале, палејќи му свети и темјан. По смртта на преподобниот светец Јоаким поминала цела една генерација и за време на владењето на царот Маноило 1143-1180, наречен Багренородни, сакаше Господ, се вели во житието, да го прослави својот богоугодник, да го обнови неговото свето место. Во тоа време, во селото Осмирдол, што се наоѓа во Овчеполската област, со која што владеел царот Маноило, имало некој свештеник по име Теодор. Тој слушал за пустинскиот живот на преподобниот отец Јоаким и дошол во Сарандопор. Таму се замонашил и го добил името Теофан, станувајќи прв игумен на манастирот кој што почнал да го гради веднаш до гробот на светиот отец. По известно време, светителот Јоаким му се јавувал неколку пати на сон на Теофан, наредувајќи му да ги пренесе моштите во манастирот. Дури му го покажал и дрвото кај местото три кладенци од кое требало да го направи ковчегот за моштите. Притоа, светителот му рекол на Теофан дека не сака никој да биде ктитор во неговиот манастир, дека тој самиот ќе управува со него. Теофан отпрво се плашел од местните велможи да му ги пренесе моштите на светителот. Но откако построго му наредил во сон свети Јоаким, Теофан ја извршил наредбата и моштите на свети Јоаким биле пренесени со големи свечености во градбата на црквата. Околу светите мошти се случиле разни чуда. Слепи и недолжни, со нечисти духови, со допирањето на светиот, сите оздравували. Еве како е прикажан овој настан во самото житие. Наутрија же воставше слитију и се свештами и кадила појуште и славословеште. Дошетше пречаста го гроба и зеше светије чесније мошти преподобна го отца и положише в цркови, в зданеји, в име светога отца и пришетше со сурдијем и љубовију и слзами топлими обли ваше себе, лобзаху светије мошти. Поклонјајуште се и прославише велик, а го дарователја владику да вшаго им таковоју благодет. Пренесувањето на моштите и градбата на манастирот посветен на светецот Јоаким Осоговски, како и чудата што се случувале при тој настан, предизвикале внимание во целата земја. Многу луѓе почнале да доаѓаат кај светецот на поклонение, принесувајќи свети и темјан за неговото просветување. Во тоа време, во манастирот дошле тројцата браќа велможи болјари што управувале со таа земја. Помалите двајца браќа дошле со дарови, се поклониле пред светецот и зеле благослов од него. Најстариот брат во Лутина го искарал Теофан, зашто ги пренел моштите на светецот без негова дозвола во држава со која управува тој. Теофан смирено се оправдал за својот потфат, но поради лутината болјаринот бил казнет од светецот. Набргу му умрел синот, а потоа самиот се скршил ногата при јавање. Но откако му принесол многу дарови на манастирот и се поклонил пред светецот, оздравил. Тоа е првото поголемо чудо што го направил свети Јоаким Осоговски откако му биле пренесени моштите во манастирот.
Во житието се изнесени други чуда. Се кажува како светецот Насон му ги укажувал на Теофан сите неправилности што се случувале во манастирот. Така Насон му го открил местото каде што манастирскиот чувар го закопал златото украдено од манастирот, полн еден лонец. Исто така светецот Насон му се јавил на игуменот Теофан и му предскажал дека многу места ќе настрадаат од агарените. Но неговиот манастир и неговите мошти ќе останат заштитени. И други чуда направил свети Јоаким Осоговски, како што е случајот со калуѓерот кој што не сакал да се помири со својот собрат по една долга расправија на патрониот празник на преподобниот отец. Тој бил казнет со тоа што бил фрлен во еден длабок долу и по долго измачување и кајање бил најден и спасен од калуѓерите на манастирот. Друго чудо направил светецот, јавувајќи му се Насон на Теофан, откривајќи му дека неговите манастирски браќа тајно јадат шумско овошје за време на постот. Последното чудо на свети Јоаким, застапено во неговото житие, се однесува на калуѓерот Арсений од Велес, кој што се обидел да украде еден прс од моштите на свети Јоаким, но веднаш бил откриен и прстот бил вратен на своето место. Сето тоа се случило кога во целата земја владеела голема тишина, а луѓето живееле во голема потиштеност и од сите страни доаѓале, се собирале на гробот на светецот, одбележувајќи го неговиот празник со молитви. В таже времена беше тишина велија по всеи земји. Люди же в смирени и мнозе живот своји провождајуште прихождаху од всех странах на празник Светаго Отца. На крајот од житието дадено е директното обраќање на анонимниот автор на житието кон читателите, во кое се изнесени мотивите да го напише житието, ползата од него или, како што се вели во самото житие. А же, братије, отци, елика взмогохом од малоумија нашего навикнати и известно испитати од дивних и преславних чудесех Светаго и преподобнаго Отца. И пустини жителја Јоакима со всаким вниманием и подруждением саписах, прочитајуштим бити на ползу и светому в славу и похвалу. Мене же и грешному и сија саписавшому молитвами света господобати ми се в ден суднији получити вечних благо Христе Исусе Господи нашему. Ему же в слава и чест. Според житието, Осоговскиот манастир посветен на пустиножителот свети Јоаким Осоговски е подигнат од Теодор со монашко име Теофан од село Осмирдол, Овчеповско, во времето на византискиот цар Маноило, 1143-та до 1180-та, а е сместен во прекрасните Осоговски шуми над Крива Паланка во местноста Сарандопор, поради што се именува и како Сарандопорски манастир. Неколку пати низ вековите бил разурнуван и пак обновуван. Така во 14. век, кога манастирот се наоѓал во деспотство на браќата Јоан и Константин Драгаш, истите го обновили и материјално го подкрепили. Во втората половина на 15. век манастирот запустел, па затоа калуѓерите од манастирот побарале материјална помош од богатите дубровчани и од православна Русија. Постои документ во кој стои дека во 1474 година Дубровничката република по барање од калуѓерите од Осоговскиот манастир дала помош од 50 перпери жолтици. Во 1586 година манастирот бил разурнат од силен земјотрес. За неговата обнова се погрижил тјустендилскиот митрополит Висарион,
кој што заедно со игуменот на манастирот Гервасий, отишол дури во Москва да измоли помош за обнова на манастирот.